Добро вечер, почитувани, и добре дојдовте во уште едно издание на вашата омилена за или против. Редовниот термин е овој, по добро ви е и вообичаено познат. И вечерва сум јас, ваш домакин, како и секој речиси четврток, Искра Коровешовска. Ви благодарам на внимањето и се надевам дека истото ќе го задржиме во следните околу 40 на минути. Сведоци сме до новиве изминатите два месеци на инвестициски најави, на сериозен, би рекла, инвестициски бум, барам така медиумски популарно е пласиран во јавноста, онака како што и е најавуван, речи си секојдневно. Денеска и нова најава за засилена соработка на релација Македонија-Србија. Ни на тој начин надешто останува дека Македонија нема да остане изолирана на Балканот, иако своевремено бевме лидери во регионот. И сето тоа за многу цели, пред се за еден здрав и стабилен животен стандард на граѓаните во цела Македонија, но најмногу би рекла за најмладите, оние кои треба да се иднината на државата, а кои ги губиме, особено масовно ги губевме, би рекла последните 7 до 10 години, и целта е на промената на владата, меѓу другото, и да се овозможи задржување на младите дома и враќање на оние кои се обиделе среќата да ја побараат надвор. И сега ова е само една од темите за кои вечерва ќе дискутирам. Женска енергија имаме во студиото, млада жена, жена која со, би рекла, веќе две децени да заокружиме живее надвор државата, живее во Соединетите Американски држави, но низиниот план е да се врати дома, и сето ова вечерва ќе го детално ќе го разобличиме или ќе го објасниме јас и мојата гостинка Ана Дуковска. Добро вечер, Ана. Вие сте председател на Сдруженијето «Јас сум жена» за вмрежување, едукација и истражување. Вмрежувањето прво се нагласува, бидејќи ќе објасниме зошто во некоја од првите следни прашања, но пред сте активистка, македонка во САД за македонските прашања, македонските права и сето она кое што значи лобирање за матичната држава. Како и да е, многу теми отвара најавата за вас за дискусија. Ви благодарам што сте вечерва дел од За или против. Благодарам за поканата, чест ми е. Сдруженијето «Јас сум жена» тоа е една многу интересна концепција која што неодамна, пред само неколку дена, минатиот викендот што измина, ја заврши својата трета глобална женска лидерска конференција, исто именувана «Јас сум жена». Стануваше збор за многу интересни панелистки, учеснички на истата. Ајде, прво прашањето ми е, дали ваквото вмрежување или екипирање на едно место на вакви успешни, способни, перспективни млади жени, па и жени реализирани во по-доцнежни, би рекла, години, би можело да и донесе помош на Македонија, на обштеството наше македонско вакво какво што е сега и му е потребен развој повеќе од било кога? Апсолутно. Би тргнала од тоа што 3 години со ред се одржува оваа конференција. Оваа година, трета по ред, мислам дека беше најдобрата конференција до сега. Сите три ми се драги подеднакво, затоа што тргнувам од почетокот, како започнавме до ден денес, па до каде стигнавме. Сме поминале повеќе теми. Оваа година фокусот беше на темите на здравство, спорт, нетипични професии, македонки кои се успешни надвор од Македонија и допринесуваат со своето знаење и вештини, со пренос на знаењето тука во Македонија. Така што имавме и работилница, слушнавме една многу емотивна и успешна македонска приказна, и се дружевме, се забавувавме. Најпозитивното нешто што произлезе од оваа конференција беше тоа што сите сме желни да продолжиме, да останиме во комуникација и да продолжиме со нови идеи, нови проекти кои од сите страни доаѓа во текот на викендот кој измина за време на конференцијата. Да, дел од жените, посебно во рубриката или панел дискусијата «Македонки во светот», беа дојдени само и само за конференцијата. Една од нив беше вклучена преку Zoom заради неможноста да биде тука. Слушнавме, бидејќи бев присутна, слушнавме и извонредни предлози за тоа што
треба да се направи клучно во областите за кои тие дискутира. Фактот што оние кои дојдат надвор специјално за конференцијата индиректно покажува дека практично се подготвени. Да. И да дадат својата енергија, своите знаења да се вложат во македонската држава, нивна матична држава. Сметате ли дека постои добра волја, капацитет да бидат восприемени нивните пораки, еве индиректни, од оние кои ги креираат јавните политики тука? Колку државата е подготвена да ги прими идеите, проектите, предлозите за натамошен развој од нашите успешни женски приказни од надвор? Еве би отишла до таму што би ги спомнала со име трите дами кои беа присутни на темата Македонки во светот. Двете лично присутни беа, што беа тука, беа Диана Илуска-Леер од Германија и Славица Туджарова од Америка, која допатува во Македонија на 30-ти и се замина денес, чинам или вчера. Значи, беше дојдена точно само за конференцијата и во разговорите кога се договаравме за незино учество, кажа, ваква шанса сега ми се пружа и не смеам да ја испуштам. Во разговорите исто слушнав од госпоѓа Славица дека во незината лабораторија која е во склоп на Универзитетот UCLA или Универзитетот во Лос Анджелес, дека во незината лабораторија која таа е основач, дека има стажантка од Македонија која ја има превземено за да ја уведе, за да ја уведе во работата на незината бранша, еве да кажам. И госпоѓа Данче Андревска Георгиевски, која за жал не беше во можност да се уклучи тука, но пред неколку месеци беше тука во Македонија за да направи едно поврзување од фирмата во која таа е технички директор, со пренос и разговарање на потенцијали за идни инвестиции. И исто така има госпоѓа Данче има соработка и со универзитет тука во Македонија, преку каде носи кадар од Америка за да го пренесе знаењето на македонските студенти. И тоа е целта на оваа панел дискусија Македонки во светот, без поента да се дискриминира по пол, бидејќи Сдруженијето е за женска енергија и, како што кажавте, самото име тоа го наведува. Сакаме да прикажеме дека и ние кои живееме надвор од Македонија, сето тоа што сме го научиле во земји кои се поразвиени и во земји каде има подобар систем, можеме да го пренесеме само најдоброто тука, со надеж дека таа политичка партија или власта, која моментално е на позиција, дека ќе има слух и дека ќе го прифати тоа како најдобро намерен совет и ќе проба да го имплементира, секако со наша помош, со наши ресурси, со сето тоа што им е потребно за да го извршат нештото до крај. Да, сега за сега можеме да зборуваме за очекувања, бидејќи премногу ние е да таза, да речам, и промената на власта, за да може да се пофатат конкретни активности и резултатите од истите, но добро е да се зборува, добро е и верувам дека сите оние кои работат на создавање на јавни политики или промени на јавните политики, се тоа ќе го имаат предвид. Ќе споменавте инвестициите, на некој начин инвестиција во ум е и оваа размена на знаење што се случува во рамки на конференцијата, но би го направила сега преодот во друга тема. И во најавата споменав. Значи, видовме доста голем број, ајде, еве така да речем, за толку кус период, на најави и зачетоци на странски инвестиции од како е промената власта. Денеска и министерот за транспорт од Србија практично порача дека ќе постои или следи некаква засилена интензивна соработка на релација овие две соседни земји за да се заврши оној дел од пругата за поврзување на Македонија и Србија. И сето ова звучи одлично, но реално како човек кој живее надвор од државата, кој е безмалку 17 години си во Соединетите држави, дали вака гледано приказната еветувачка дека би била Македонија многу скоро едно удобно тло за живење на младите, да не треба да размислуваат на иселување?
Па не би се сметала за патриот ако мислам дека тоа не би било возможно. Јас верувам дека Македонија има многу капацитет, многу голем капацитет за да биде земја каква што сите посакуваме да биде за сегашните генерации, еве за ние и за идните генерации, па и за тие последни што ќе следат. Се додека луѓето кои ја имаат моќта да ги прават тие промени, ги прават во правилна насока. За жал, изминатите 7 години не видовме ништо конкретно направено за да се вратат младите и селените од Македонија тука. Но не и само за тоа, туку и за луѓето кои живеат во Македонија. Надежта е дека оваа влада ќе биде пофокусирана во промена на системот кој е катастрофален и без малку, и дека ќе се фокусира во напредок. Самите зачетоци на оваа нова влада се уште нели не се ни изминати 100 дена, па не би сакала многу да критикувам и коментирам. Ќе се воздржам, но гледам дека има потенцијал. Имам коментари од луѓе кои живеат надвор од Македонија, од иселеници кои кажуваат дека чувствуваат дека има волја за соработка, чувствуваат волја од владата за соработка и се подготвени за да ги донесат своите проекти и инвестиции во Македонија. Знам за неколку. Да, ова е добро да се нагласи. Да, затоа и го споменувам. И ова што вие го спомнавте за изјавата на министерот Николовски денеска од Србија, сметам дека е одлична можност. Видете, ние сме многу мала земја и сме центарот на Балканот, слободно да кажам. Ако ние не се поврзиме со соседите, ние ќе бидеме тотално изолирани. И мора да соработуваме со соседите. Затоа и се уште ние болна точка неможноста за соработка со Грција, неможноста за соработка со Бугарија. Единствено гледа можност за соработка, еве, по примерот денес, со Србија. Самото тоа што Македонија ќе има поврзување брзо со Србија, со Белград, сметам дека ќе отвори многу перспективи за подобрување на инфраструктурата, инвестиции и се понатака што би можело да придонесе во развој на земјата на сите можни полиња. Но да не заборавиме дека патот Кичево-Охрид, кој мене ми е слава точка за тоа што таму живеам. Еве, колку години се работи. Така што се надевам и очекувам дека барем во овај мандат ќе биде завршен и тој, па и се надевам и дека ќе се управат односите со останатите соседи за да се воведе и поврзување и со нив. Додека сме кај останатите соседи, добро го заокруживте овој делот, како би требало да изгледа една соработка која се заснова на реципроцитет, колку даваме, толку бараме и колку даваат, толку треба да очекуваат. Бидејќи тоа е интерес, не само што е соседство, е во прети се интерес на секоја од двете соседни држави. Примерот со последен, кој е негативен со Грција и кој укажува на тоа дека тешко дека од таму ќе добиеме вистинска соседска посветеност на некој начин, иако направивме се што е потребно и повеќе од тоа, бидејќи видовме какви се предизвици или проблеми ни донесе Преспанскиот договор и забрзаната имплементација, ако тоа не мораше така да се изведа, како и да е последен потек, негативен од нивна страна, е затворањето, укинувањето на Центарот за македонски јазик во Лерин. Пред две години самата држава, практично судот го регистрираше Центарот, со дозвола на судот, нели вообичаено. Но повисокиот суд, или така наречениот апелационен, во Кожани ја укинува оваа одлука. Причините читам за да не изгрешам се во статутот на Сдруженијето, според образложението на судот, во кршењето на словото на Преспанската спогодба и опасноста од чекори кон признавање на македонското малцинство. Предпоставувам дека стравот кај грчката страна, официјална Грција, е да не се потегнат или разбудат известни борби за притисок за признавање на македонското малцинство, но тоа е нели една тема која од која очекувана е малце 1 час, 2 часа одделно да се дискутира. Како и да е, македонците веќе се навикнати таму кои живеат на сите вакви случувања, предизвиците со кои се соочуваат. Што мислите дека треба да прават тие македонците кои се таму сега?
тие велат битката продолжува, но во оваа констелација сега, нели едно е да зборуваме за битката дека продолжува и нема откажување пред промена на името, пред преспанскиот, сега е друга ситуација. Што мислите дека треба да прават? Тие самите се свесни што треба да прават. Кажуваат дека битката не застанува тука, не е изгубена војната. Може би битката мала е изгубена, но војната не е изгубена. Продолжуваме напред. Мора да се продолжат да се борат за своите права. Сметам дека треба да продолжат да си може би да почнат одново и да го бараат истиот процес, доколку не ги знам искрено како се законите во Грција, за да може да дали да се понови процесот или од тука да има можност за некоја жалба или слично. Така што познавам многу луѓе кои живеат во Македонија со егејско потекло, познавам многу луѓе кои живеат во Грција, кои се македонци. Често и сум комуницирала со нив, ми биле дел од нив и представници, како представници во дебатите кои ги организира во 2020 година за диаспората за македонските работи, така што добро ми е позната нивната приказна. И истото се потегна со преспанскиот договор. Немаше тука компромис никаков. Сите обврски беа само од македонска страна. Грција еден знак нема сменато патоказ кој покажува дека натаму е Македонија со придавката која не би сакала да ја споменам. Но сакам да кажам дека луѓето кои живеат таму, па и македонците кои живеат во Бугарија, за жал, државите во кои живеат не дозволуваат признавање на малцинства и тоа е многу жално затоа што Македонија ги признава сите. Нема реципроцитет. И исто тука би го спомнала и барањето од Бугарија за внесна бугарите во уставот кај нас, кога нема реципроцитет, не гледам зошто тоа би се направило. Ако ова се гледа како мешање во внатрешните работи на една држава, како би го нарекле промената на името и барањето од Бугарија за внесна бугарите во уставот кај нас? Да, зарем не е тоа мешање на... Во врска со ова, така е. Во врска со оваа тема, Мицкоски неодамна изјави дека само ние се грижиме, горе долу парафразирам, само ние внимаваме на добрососедството, а тие, прашалната форма доволно говори, да. Владата најави известна реакција на темата. Дали неделувањето и намањето на ваков став на изминатата влада, кон овие прашања во врска со македонците и нашето малцинство во соседството, не доведе во ситуација сега да е многу тешко, да е 3, 4, 5, неколку пати потешко да се подобри состојбата пред се за македонците таму, а потоа да, нели тоа се рефлектира врз добрососедството меѓу двете држави. И колку тешко ќе не биде реално сега да се обидаме, да бидеме добри соседи во зависност од критериумите, ако може така да се наречат, кои ги постави минатата власт. Па јас мислам дека Македонија е дури предобар сосед за останатите држави околу нас. Премногу попуштивме, премногу дадовме, и то во ситуации кога имавме простор да преговараме за подобри услови. Сметам дека сето тоа беше во или немање волја, или може би финансиски бенефит за преговарачите во тој период. И се надевам дека оваа влада, како што ја водеа кампањата пред изборите, кажуваа дека на прво место или приоритет ќе им бидат македонските интереси. Се надевам ќе останат доследни до крај, дека стварно ќе им бидат приоритет македонските интереси и дека низ целиот мандат ќе се борат за да ги подобрат позициите на Македонија во разговорите со соседите, а со тоа и да изнудат можеби промени на позитивно. Но истовремено се зависи и од другата страна, значи од преговарачите. Бугарија во лоша состојба, например, конкретно така. Политички, со неможност за влади креирање. Така. Јасно. Значи, се зависи од волјата на политичарите и колку се добри преговарачи. Видовме дека претходната влада беше катастрофален преговарач, со сета моја одговорност го кажувам тоа. Имам надеж, морам да кажам, имам надеж дека оваа влада се поспремни,
поподготвени за да бидат подобри преговарачи. Се надевам искрено, еве да не звучам како нивни адвокат, ама се надевам дека ќе си останат доследни на зборот за на прво место или приоритет да им бидат македонските интереси. Гледаме на деловите иницијатива за промена на сите членови во македонскиот состав од Мешовитата комисија со Бугарија. Еве тоа ќе биде еден од начините и очекувањата да бидат вистински луѓе, професионалци, научници кои се избор на фелата, односно практично излегуваат од најсилното и најквалитетното научно тло во институциите од кои доаѓаат. И тоа наскоро се очекува да се случи. Одиме сега надвор, одиме во вашата друга држава, друга татковина, не може да биде, но еве другото ваше, вашиот друг дом. Тоа се Соединетите држави, таму луѓето, граѓаните се пред промена која се очекува, председателска промена се очекува во ноември, кога се закажени председателските избори. Она која јавно некако, нели ние уживаме да си ги кажуваме мислењата по социјалните мрежи, и тоа што јавно е во најголем процент изразена е некаква поддршка за промена на актуелното раководство, односно актуелниот председател на САД и навивачките тонови во однос на евентуалното добивање на тронот од страна на Доналд Трамп, односно повторно да биде избран за председател. И тоа особено впечатокот е дека е интензивно присутен кај македонците во САД. Вистински е впечатокот или е само така впечаток кој се добива преку социјални мрежи? Иако е вистински, зошто поддршка еве за Трамп? Пример. Па, да бидам искрена, предходните избори започнав една иницијатива која се вика Македонци за Трамп. Таму и тоа беше буквално паралела. Ја направив само затоа што видов дека има некоја си друга иницијатива Македонци за Бајден и се викав мора да има ова двете страни, затоа што не верувам дека сите македонци се за Бајден. Има македонци, како јас, кои го поддржува тогаш кандидатот Трамп, па и сега на овие избори. Може би ке звучи парадоксално да кажам кажам дека давам поддршка за кандидатот за председател Трамп, а не поддржувам жена, а сум председателка на Сдружение за жени, но тргнувајќи од фактот што, како што кажам, не дискриминирам ни по пол, туку по квалитет на личност, поточно судам по квалитет на личност, сметам дека Трамп ќе биде многу подобар председател него Камала Харис. Тоа е сепак моје мислење и се одвлекувам од наметнување на Сдружението, ова го кажувам како Ана Дуковска, а не како председателка на Сдружението. Да, ве знаат вас, македонската јавност, македонците ве знаат и како движењето «Ние сме Македонија», јасно, вие да го иницировте, го водевте секој, ако не му текнува моментално, тоа е лесно проверливо на јасно, интернет јасно. Барам. Но, дозволите да за кратко, председателот Трамп, според мене, мислам дека најдобро нешто што можеше да го направи во неговиот мандат, додека беше председател, е што не иницира нити се впушти во некаква војна агресија. И тоа е нешто што според мене го става на поголемо, на повисоко ниво него госпоѓата Камала Харис, која имаше 4 години да ги направи промените за кои сега зборува дека би ги направила во својот мандат. И сметам дека тоа е многу голема иронија, затоа што искрено од тоа што го ветува пред 4 години скоро ништо не се исполна. Значи некаква слична приказна. Како тука? Политички барем гледано боите се тие како и изминатите години на кои ние сведочевме, ветувања но ништо остварување. Извинете што ви прекинувам, но би кажала да провејува нов бран на силна волја за промена. И се надевам, иако демократите ја форсираат Камала Харис, дури провејуваат многу информации низ медиумите таму како некои има многу работи кои се местени да изгледаат како некакви, а не се реално такви.
не сметам дека ова ќе им помине. Сметам дека претседателот Трамп, кандидатот за претседател Трамп, дека има реална шанса. Да. Треба ли Македонија да се радува на евентуалната промена, са хипотетичко е прашање, обидејќи ноември е сепак и толку блиско, ама и не толку блиско. Значи, треба ли Македонија да се радува на изборот на Доналд Трамп за претседател, например? Па, видете, предходните избори јас бев во комуникација со тимот на претседателот Трамп. Исто и за овие избори. Сега не сум толку многу вклучена во нив, но ме очекува да се вратам од Македонија за да се вклучам баш во последните два месеци со поинтензивна поддршка за изборите. И минатиот мандат, па и сега, не верувам дека фокусот ќе биде Европа, па и Балкан. Иако неговата сопруга е од соседството тука во близина, би рекла дека неговата кампања, како ја прочитав неговата програма, сега фокусот ќе биде на Америка. Но сметам дека просторот за комуникација ќе биде поотворен него сега. И сметам дека има можности за да се добават некои како да кажам поволности за Македонија него сега со оваа администрација. Имано сите оние кои малку повеќе следат политика и не мора да се супер информирани и така натака знаат какви бенефити сме имале во тоа време, какви потоа, што може да очекуваме генерално луѓето и се политички писмени, без разлика колку следат и колку не следат политика. И сега кога сме кај Соединетите држави, тоа е најмокината светска сила се уште, и ако гледаме како промените на светскиот поредок ги трасираат новите правци, сепак во моментот се уште ја квалификуваме како земја на светскиот трон, најмокина на некој начин. И токму таму ние потврливме како држава во однос на дипломатијата и дипломатските представништва. Едно од поновите, би рекла, скандали е оно и врзано со професорот Фрчковски и неговото неславно враќање од представничката позиција во Обединетите нации во Њујорк. Не знаевме да одбираме како држава вистински луѓе на прави места. Зошто го прашувам ова, бидејќи и од дипломатските седишта на Македонија во САД ние не слушнавме никои спектакуларни активности во полза на матичната држава изминатите десетина години. Зошто не слушавме? Не соодветни луѓе беа поставувани? Абсолютно. Или немаше воља едноставно и кај тие што беа некако крива раце, па веројатно им се виде како теран да се прошетаат? Искрено да бидам, мислам дека тие беа политички одлуки, а не одлуки на база на квалитет и на кадар кој е подготвен да одговори на обврските кои ги диригира таа функција, особено како што кажувате во најмокните центри како Обединетите нации, како амбасадата во Вашингтон, како конзуларните представништва низ Америка, па и низ Европа и Австралија, секаде каде што нема ни светот. Не верувам дека ситуацијата беше толку алармантна и катастрофална во Америка, само во Америка, туку секаде во светот. Во комуникација со луѓе од Европа многу се жалеа и од другите конзулати, па и од амбасади. Но спомнувајќи го представникот во Обединетите нации, јас сметам дека тој воопшто не требаше ни да биде пуштен таму на таа позиција првенствено. Да, беше спорно неговото одење, факт. И уште тогаш ние се буневме како и селеници, бидејќи сметавме дека не е доследен представник на македонците како кадар таму. И повторно ќе кажам, го кажувам се тоа на своја одговорност. Тоа е моје мислење и на околината. Така што сметам дека за да се подобрат односите помеѓу земјите каде што имаме македонски представништва, без разлика дипломатски представништва, без разлика дали се амбасади или конзулати или друг вид на дипломатски представништва, сметам дека треба да бидат луѓе, кадар кој е подготвен да одговори на таа позиција, да ја промовира земјата на сите можни нивоа и што е најбитно од се е да привлекува инвестиции
и да креира можности за развој на туризам и на секакви други потенцијали. Пак ќе кажам, Македонија мене ми е татковина, Америка ми е само сакам да си кажувам земја каде што привремено живеам, но сметам дека има потенцијал за да за Македонија да се развие со помош на земјите каде што живееме по ситуирани да од Македонија. Да ви искористиме како луѓа кои Јасно. Се директен линк од таму за сето така, ова што го реков. И сето зависи од луѓето кои ќе бидат пратени за да работат на тие клучни позиции. Значи, заклучокот е дека немавте никаква комуникација конкретно со досегашните представници македонски во дипломатско-конзуларните представништва. Овде правиме многу куса пауза за реклами. Почитувани се надавам дека оваа женска енергија ве држи таму каде што сте. Не го менувајте каналот за време на рекламите. Се враќаме за кратко. Добро дојдовте назад. Вечерва дискутираме за начинот, можноста, планот и реалните очекувања од стратегијата за враќање на младите дома, односно задржување на оние кои може би помислиле дека треба да заминат надвор, за тоа колку инвестициските најави и стартни моменти реално можат да влијат надеж. И стигнавме до тема каква дипломатија, какви македонски представници, политичари, но пред се дипломати и се необходни на Македонија во стратешките центри во светот, особено во САД. И заради тоа вечерва за оние кои сега се вклучуваат, само најава со мене во студиото е една од најпознатите македонски активистки во САД, Ана Дуковска, која е и председател на Сдруженијето, Женското Сдруженије за вмрежување, едукација и истражување «Јас сум жена». Ана, уште малку сакам на тема дипломатијата, бидејќи го зборнавме тоа пред рекламите. Ајде, каков конкретно во Вашингтон македонски амбасадор е необходно да постои, да има, да дојде човек од кој што треба да се очекува што? Споменавте на каков тип на развој и поврзување треба да работи. Но еве, не да ми опишете профил, ама еве, што се очекува да прави тој човек? Приеми со какви луѓе? Комуникација со вас каква? Сте сведочеле во минатото, веројатно, на малку поинаков интензитет. На разговарање, средби, градење стратегии, како да оттаму се делува во интерес на Македонија. И еве, ајде да видиме што сега ни е потребно каков човек конкретно во Вашингтон. Би направила споредба помеѓу сегашниот амбасадор и претходниот амбасадор Васко Наумовски. Додека Васко Наумовски амбасадорот беше таму, вратите на амбасадата беа отворени за секој македонец. Без разлика дали е поддржувач на една политичка партија или на друга, вратите беа отворени за секој кој сака да донесе идеја, предлог за нештото да се подобрат. Дали може би е за комуникација, дали може би е за некоја странска инвестиција, дали може би е за некој предлог проект за културна промоција на Македонија и така натака. Овај моментално амбасадорот кој е во Вашингтон, Зоран, јас не сум имала никаква можност за комуникација со него. Може би тоа е поради мал број причини, не би навлегувала тука затоа што не ни знам зошто, но не сум на листа на покана за настани од амбасадата, а порано бев. Тоа е само знак дека сум извадена од таа листа, поради која причина не знам. Така што мислам дека човек, представник во Вашингтон, треба да биде човек кој ќе биде отворен за разговор и комуникација со секој еден македонец, па и странец, кој има идеја интересна за да ја промовира Македонија во подобро светло таму. Сметам дека треба да има многу настани кои амбасадата ќе ги организира од културно ниво, да ја прикаже традицијата во Македонија, културата во Македонија, богатството природно во Македонија. Има бројни книги кои можат да се промовираат таму, кои зборуваат за Македонија, за нејзината историја и така натака. Сметам дека промоцијата на Македонија треба да биде на едно место во и за македонците кои живеат во Америка, но и за странците
кои сакаат да се запознаат поблиску со Македонија, па за еден ден ја посетат туристички или па за да вложат со инвестиција тука. Значи, да не се повторувам, ете, сметам дека не треба да биде партиска одлука, сметам дека треба да биде квалитетен кадар кој ги задоволи очекувањата на македонците, особено од административен аспект да не мора да се молиме да ни одговори некој на имејл за едно обично прашање или на телефонски повик, или па за кое било да имаме ние потреба, бидејќи сепак конзуларните представништва се и наш сервис таму, за нашите потреби како иселеници. Би рекла, иако на микронивоа, ама сепак од најосновните работи се почнува, па се добива сликата и се креира натаму. Она што не смееме да заборавиме е дека во оваа цела линија или традиција македонска, тоа е така и во сите држави, или на носење на политички одлуки за дипломатски представници, сега овој пат мислам дека една поинаква женска енергија во македонската председателка Силјановска Давкова има, која сепак е една од клучните фактори во аменувањето за амбасадорските позиции. Очекувате, заборавивме да споменеме, имаше многу интересно обраќање за време на првиот ден од конференцијата изминатиот викенд председателката, каде што уште еднаш низините реченици во обраќањето можевме да слушнеме дека женската енергија може чуда да направи, не феминистички кажано, туку заради интуитивната природа и заради суштината која ние носиме како овој пол. Би рекла, и сега очекувате дека ќе има поинаква стратегија на избор на дипломатски представници на Македонија, имајќи ги предвид сите овие кажани работи. Така, видете, председателката, имам комуникација со председателката изминатите 4-5 години и во овие 4-5 години сум имала можност да ја запознам подобро и да добијам представа на жена која се залага за квалитет, наместо како што зборувавме до сега политички одлуки. И да не видам... се проблем нели политичките одлуки како такви, се додека е квалитетот партиски приоритет, така. Така. Сметам дека мора да напоменам, има исклучоци во дипломатските представништва на луѓе кои стварно се вложуваат бескомпромисно за и прават напори за да ја поправат ситуацијата кој дали нивниот надреден или некој друг тука не ја води политиката на државата како што треба. Така што, да не бидам погрешно сфатина, не се сите катастрофални избори. Да не судиме според клучните амбасадори како првилуја таму туку. Но сепак, тие кои се лицето на амбасадата се тие кои сметам дека се погрешен избор. И верувам и очекувам дека председателката ќе направи правилен избор. Познавајќи ја неа, уште од дебатите кои ги организиравме 2020 година, таа ни беше гостинка на првата дебата, и се сеќавам на еден коментар кој го кажа е дека не знаев јас дека во надвор од Македонија живаат толку умни луѓе. Да, тоа се никој од дебатите, чисто да подсетиме. Јасно, да. Диаспората дебати, за македонските работи. Така. И баш тој коментар става на знаење дека државата не се заинтересирува, нема доволен интерес, заинтересирано за да се поврзи со луѓето кои живеат надвор, па да провери што може заедно да направиме, да го изгради тој мост. И кога ќе им покажеш внимание на тие луѓе се ќе направат за да донесат во Македонија тоа што е потребно за заедно да изградиме оваа држава во убаво место за живење за сите, а со тоа да се отвори можности за ние и да се вратиме еден ден тука. Така би се навратила уште еднаш, верувам во председателката дека ќе направи соодветен кадров избор за овие клучни позиции. Имам уште само
2-3 минути. Да се вратиме назад, споменавте, за услови, за тоа треба ли државата да препознае. Вие минатиот пат, кога бивте во ова студио, објаснивте зошто си доаѓате дома после 17 години и кога тоа ќе го направите. И сега, додека прашувам, еве, чувствувам како емотивно реагирам, бидејќи не секојдневно слушавме до сега дека наши македонци сериозно реализирани надвор, одлучуваат да се вратат. Ги знаеме причините, ама еве се променили нешто во изминатите месеци или остануваате на одлуката си, доаѓате и кога и ајде за подсетување зошто? Апсолутно дека останувам на одлуката и не сум само јас, во последно време слушам мал број на примери кои кажуваат дека почнуваат фази на подготовки за да се вратат да живеат во Македонија и тоа ме прави многу среќна, затоа што Македонија сепак ние ни е дом. Македонија ни е место каде што сме се родиле и Македонија има потенцијал за добар живот за сите. Се зависи од фокусот на владата. Ако владата е фокусирана на интересите на македонците и на подобрување на земјата и на системот во кој живееме да биде по-функционален за сите, тогаш нема да има никаква причина за зошто некој да си оди надвор. Да, ова интересно го кажавте, не се очекувањата од резултати сега, вчера, веднаш. Свесни сме сите дека е овај процес на промени, особено кога ретроградно сме се вратиле годиништа на назад, дека треба репарирање на системот и, и нема да оди лесно, меѓутоа доволна и волјава што ја гледаат луѓето. Тоа се европјани или ваши со жители, со граѓани во САД, кои има се подготвуваат да се вратат? Има и во САД, има и од Австралија примери, има и од Европа. Има една група на луѓе македонци кои сега се во фаза на пензионирање, кои имаат своји семејства таму со си внуци, кои сакаат да дојдат и да живеат тука во Македонија одреден дел од животот, па да одат да поминат известен период таму, кои сакаат наместо да инвестираат таму, да инвестираат тука. Има интересни приказни за кои не би сакала сега да навлегувам, сепак тоа се лични приказни, но ги има многу и откако гласно се изјаснав дека планирам да се враќам, се повеќе и повеќе луѓе ме контактираат за како да го направам тоа, и ја сакам да се вратам во Македонија и барајки совети или информација за некоја работа, зашто видете, последниве неколку месеци сме сведоци на многу работи неубави кои се случија во Македонија, ќе ги спомнам пожарите. И жал ми е да кажам дека државата не прави доволно за тие кои се на првата линија за да ја брана државата од тоа што ни се случува. И такви некои мали примери се причина зошто некој да се одвлече од таа идеја, како ако не се грижат за нив, зошто би се грижеле за нас кога би се вратиле назад. И тоа системски, е тоа што е жално. Да, тоа е тој медиумски збор или медиумски термин со кој опишуваме до сегашната состојба, системски проблем, системски крах. И тоа е факт така, но затоа постоиме како медиум, затоа вие говорите јавно токму од тука да разбудиме, да помогнеме на некој начин и да влијаеме пак во остварување на сите мали микроделови од системот кои потоа ќе ни направат едно поуспешно место за живење. Ана Дукаска, ви благодарам што бевте вечерва дел од За или против. Благодарам и на вас за поканата. Почитувани, во истиот термин утре, следете го За или против исто така. Домакин ќе биде друг мој колега. Не кажувам и не откривам кој, затоа што овој термин верувам дека ви е резервиран и мемориран токму за овој политички магазин. Благодарам за довербата. Добра ноќ.